Груевски, тогашниот премиер, ги вика на координативен состанок Зврлевски и Панчевски. Зврлевски е државен обвинител, Панчевски е претседател на кривичен суд, да се договорат како да го апсат за пуч на државата Зоран Заев. Вие сте опозиционер. И како ќе реагирате на таква претпоставена ситуација? Ова е суштински различна ситуација. Зошто? Суштински различна ситуација. Овде се разговара за бегство на човекот кој неколку дена подоцна му беше веќе изречена казна затвор 12 години. Значи, не зборуваме за монтиран случај. Зошто е проблем за луѓе за кои што долги години се зборуваше дека се проблем, производ на заробената држава во судството, кои што биле дел од меѓународни извештаи? Требаше да видиме постапки во кои што тоа ќе се докаже, а не да бидат разрешувани за несуштински пропусти. Ма не се несуштински пропусти. Зошто вие, како вие оценивте дека е тоа несуштински пропуст? Лаличиќ и Неделкова за што се разрешени? Јас колку што знам. Затоа што биле дел од заробената држава? Не, затоа што направиле повреда во постапката.